Што ги натерало гемиџиите да го бомбардираат Солун? Идејата на гемиџиите одсекогаш била да се привлече вниманието на Европа и да се направи што поголем ефект со што помалку луѓе. Сепак, солунските атентати не биле првичната замисла кај атентаторите. Имено, најпрвин тие сакале да извршат атентат врз отоманскиот султан Абдул Хамид Втори. Кога виделе дека е речиси невозможно да се изведе тој план, вниманието им се свртело кон Отоманската банка и Цариград. Паралелно со овој план, дошла идејата за изведување слично уривање на банката во Солун. Кога планот за кревање на банката во Цариград бил откриен од властите, терористите биле апсени и депортирани во Бугарија. Следната планирана акција било експлодирањето на фамозниот воз Ориент Експрес кај Одрин, но и тој план бил неуспешен. Имало уште еден неуспешен обид да се започне копање на сличен тунел и во Одрин. Согледувајќи ги околностите и материјалите со кои располагале, гемиџиите одлучиле да се фокусираат на главниот град на Македонија, на Солун.